Во Кочани почнаа активностите како дел од проектот Црвен крст во акција, промоција на хумани вредности. Волонтерите на Општинската организација на Црвениот крст денеска ја реализираа првата работилница или обука, која што има за цел да ги обучи учениците кои што се учесници како да се подготви, имплементира и документира мал проект за помош на локалната заедница. Како и претходната година, така и оваа година Црвен крст ја имплементира ПХВ програмата. Денес се одржа првата обука на која што присуствуваа 30 младинци од средните општински училишта и од основните училишта, кои што беа претставници и се запознаа со основите на Црвен крст и за тоа што е всушност ПХВ програмата. Целта на ПХВ е да се промовираат хумани вредности и за тоа како младите продуктивно да го искористат своето време. Црвен крст во акција, промоција на хумани вредности е проект кој со години континуирано се имплементира во нашата земја од страна на општинските организации на Црвениот крст. Главната цел на истиот е вклучување на младите со различна етничка припадност во заеднички проекти за изградба на взаемно разбирање, толеранција и културата на дијалог. Мисијата на програмата е промовирање на културата на дијалог како основен предуслов за создавање на интеркултурно општество и промовирање на активно знаење и активен однос кон животот преку принципите и вредностите на Црвениот крст. После оваа обука, младите волонтери се подготвени да ги стават своите новостекнати знаења во пракса. Поддржани од нивните дисеминатори, тие почнуваат да ги реализираат своите мали проекти, во просек по 100 мали проекти по циклус, за помош на локалните заедници во кои што живеат. Во текот на наредните две недели ќе се одржат во Кочани уште две вакви обуки.